Ajde. Šumujeve snaške na bote? Не муар, не муар, не му е добро. Цел ден само лежи и кјути. И од кога е ваков? Од ветото. Само евентуално по еден збор, два, дај ми лексилиум и толку. Не муар, за болница. Жено, дај лексилиум. Каков лексилиум, какви бакрачи ве бате, не си ставај толку на срце. Жено, дај лексилиум. Сега ќе дадам, не се секира. Полека, снашки, полека. Бате, деве не се секира ова линија, прво вето. Се сеќаш ли у 92-ра грци на кони збрчија декларација во Лисабон, после мне примија у Обединетите нации под Фиром. И денес шо сме? Денес сме си па Македонија. Ама северна. Северна, не северна, Македонија сме си. Србија не ни ја признаваат црквата. Па шо ако ве, ние па си одиме у наша црква? А, у ние па си утеповме од одени у црква. Со албанците се е оке, оке, е са малце војничка ни направи, а? Ама после со Рамковин, чича, мича завршила прича, средивме работата. И Македонија па си е Македонија. Сега малце заликува на федерацијичка, ама Македонија си е. Абе, федерацијичка, ние сме два света со албанците, бе. Два света сме со нив. Сташке, ајмо, доста ми контрираш да му се не види. Бате, сега малце заглибивме со Бугари, бе. Али не се секире за 5-6 месеци кој ќе поминат изборите кај нив, ќе се среди работата. А и да не се среди, шо ако за 5-6 години ќе дојдат нови генерации и ќе го решат проблемот. А, така викавте и за грците, по утебавме 30 години. Доста, маснашке! Бате, сега ова ти се геостратешки работи, не разбираш, висока политика и сега. Може европејци ве не сапат многу, али добро сме, додека сме им шема на Америта, не разбираш? Абе, додека Вашингтон не сака, сега ке, ама после ако рече не ве сакам, е тогаш сме готови. Маснашке, значи, ја го дигам, ти го спушташ, бате. Бате, доста ме тешиш. А, добро е, друго прозборе, добро е, уф. Не, на комшивски вечорби многу ми се јасни какви са. Тоа се све отрави. Мене нешто друго ме мачи, бате. Шо бе, бате, да не си болен нешто? Не, бе. Жив, здрав сум. Мене, бе, бате, ме мачи марихуанана од Јосифово, бе! Марихуаната од Јосифово што си изгуби 2 тона, бе, бате! Само 200 кила најдла, бе, бате! Кај се другите, бе, бате? Кој заработи толку милиони, бе, бате? Тоа, бе, мачи мене, бе, бате! Кај е марихуаната од Јосифово, бе, бате? Тоа, бе, мачи ме! Кај е марихуаната од Јосифово, бе? Смири се, смири се. Полека, ти рекол дека за Управо си, бате, за болница. Слушай. Ти утре са бај лиди кај матичниот, извади упат, ја ќе дојдам кај 10 и го носим у болница, пошто некоја жичка отишла на бајд. Ајде, чао. Чао, чао. Не ме стао! Дај лексилиум, не ме стао! Ти ти дадам, ти дадам. Дај лексилиум, не ме стао! Чекай, чекай, ке ти дадам, не се секири.